Слаб интерес кај децата за вакцинација. Само 1800 деца и млади до 17 години се пријавени за имунизација против ковид-19, или околу 2% од помладата популација. Според податоците од Мој термин, најголем број пријавени се од Скопје за во поликлиниката Букурешт, 402 малолетници, Јане Сандански 287, Чаир 110, Битпазар само пет. Најмалку заинтересирани, односно само по еден пријавен, има во Кратово и Македонска Каменица, по двајца има во Демирхисар и Македонски Брод, информираат од Министерството за здравство за Алфа. Пријавувањето на вакцинација.мк трае и во текот на денот. За вакцинацијата на деца, експертите се со поделени мислења. Некои велат дека децата треба да бидат имунизирани, бидејќи токму помладата и невакцинирана популација се очекува да биде на удар од новиот Делта сој. Дел сметаат дека децата не се во приоритетна група за вакцинација. Освен малата заинтересираност за имунизација кај децата, и вакцинацијата без закажан термин е со мал одзив. Од почетокот на вакцинацијата без закажување и теренското боцкање, статистиката покажува дека за овие пет дена мал е бројот на извакцинирани. Прва доза против ковид од понеделникот до вчера примиле околу 28.300 луѓе. Во меѓувреме, бројот на активни случаи за 10 дена е зголемен за 100%. Расте и бројот на градови каде има ново дијагностицирани, а на табелата водат Скопје и Тетово. Дали здравствените власти ќе воведат нови рестриктивни мерки на локално или пак на границите, ќе се знае во текот на следната недела.